Неодамна, група еколошки активисти се здружија и формира иницијативата за забрана за пластични кеси. Ја создаваме оваа иницијатива, велат активистите, за да направиме притисок врз надлежните, без одлагање да донесат законска одредба за забрана за пластични кеси, за пазарење и за воведување нови, вистински биоразградиви според европските стандарди, а истовремено кај потрошувачите да се потикне создавањето навика за користење на платнени торби за повеќе кратна употреба. Забраната на дел од пластичните кеси е мерка во која сегашната влада изрази намера да ја реализира. Забраната ќе се однесува на пластични кеси што не се биоразградливи, додека во промет би предложили да се пуштат биоразградиви пластични кеси, при што нивната цена би се зголемила на 10 денари. Тоа го најави министерот за животна средина и просторно планирање Нура Дини, па на пресконференција во декември 2019 година вели дека и истакна дека сите овие мерки предвидени во новиот закон за управување со пакување и отпад од пакување ќе стапат на сила на 1 јануари 2021 година. Јануари се ближи, а овие мерки не се спроведени. Не само што новиот закон не е усвоен, тука е уште во една фаза наназад. Односно, не е ни испратен до собранието на усвојување. Новиот состав на собранието веќе е конструиран, новата влада е избрана и веќе работи. И покрај необходните итни мерки што треба да се превземат во однос на пандемијата со COVID-19, сметаме дека е неоправдано во недоглед да се одолговлекува забраната на пластични кеси, која беше најавена на 1 јануари 2021, велат од иницијативата. Во меѓувреме дознаваат активистите, количеството на пластични кеси што се произведува и што се користи во нашата земја останува на екстремно високо ниво. Според некои податоци, кај на секоја година се користат половина милиарда пластични кеси.